10 македонски компании денеска добија признанија за македонски квалитет за 2016 година, што ги доделува Сојузот на стопански комори на Македонија под покровителство на претседателот на Република Македонија. Токму како што нагласи покровителот на манифестацијата, претседателот на Република Македонија Ѓорѓе Иванов, само со постојан развој и напредок на домашните компании може да се очекува економски развој на државата. Само со постојан развој и напредок на домашните компании можеме да очекуваме економски напредок на Република Македонија. Затоа посакувам наградените, но и сите други компании да се развиваат и да го подобруваат квалитетот на своите производи, за истовремено со нивниот раст да расте и нашата економија. При тоа, тие не треба да ја забораваат општествената одговорност која е одлика на успешните и големите. И затоа е неизоставен дел од секоја успешна економија и од секое развиено општество. Признанија добија Кодин Горска, Термалифт, Специјал Продукт, Грин Агро, Мирана, Конти Хидропласт, компанијата Велковски, Голден Арт, ТТ Пласт и ансамблот Македонија. Според претседателката на Сојузот на стопански комори Даниела Арсовска, наградените компании се позитивен пример за нашата земја и секој во својот сектор ја претставува Република Македонија во вистинско светло. Оваа манифестација има за цел да ги поттикне домашните инвеститори кои се вистински амбасадори на нашата земја со својот квалитет и вложување во својата успешна работа. Во Сојузот на стопански комори на Македонија членовите покажуваат особена динамика во својот развој, имаат претприемачки дух, современи се и следат највисоките достигнувања во бизнис светот, инвестираат и се успешни во сопствената работа. Сите се позитивен пример за нашата земја и секој во својот сектор ја претставува Република Македонија во вистинско светло. Манифестацијата се одржува секоја година во знакот на оддавање признание и промовирање на деловните успеси на македонските инвеститори за тековната година. Целта е да се поттикнат македонските инвеститори да продолжат со својата успешна работа и да вложуваат во квалитетот на своите производи.